и сега Яхья. Еве голема шанса, 2:0 стрела Ибраими во 72-та минута. Ибраими, негов петти погодок сезонава, тој е најефикасниот играч во првата македонска фудбалска лига, го доведува својот тим во водство од 2:0. Погледнете само како убаво го изигра тука Диме Димов, елегантно, по асистенција на Яхја Абдулхади. Фудбалерите наструга преку Бесарт Ибраими. Неговиот петти погодок сезонава стигнува до водство 2:0. Немоќен Марко Јовановски да стори нешто повеќе.